Само чекамо за викен власне да поставиме ту. Можда не и игрушки. Тоа е велика школа. Па да игрушки е оборудно. Па тоа ќе му и преко нашата. И ту иде коблување паркета и... Да, пошто ни ми машина орде. Тоа е коблање. Добро, не. Планираме ове столове да убачимо тамо, да их составимо и добиемо шесто угални стоп. Ćao, deco. Pozdrav.